Телевизия Европа, гледате предаването Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Как македонските евреи оценяват словото на господин Бойко Борисов и неговото посещение в Скопие? Това е темата за разговора ми с един човек, който е бил дългогодишен председател на еврейската общност в Македония. Човек единствено оцелял от фамилия, дала 84 жертви по времето на Холокоста. Това е господин Виктор Мизрахи. Казвам му добре дошли в ефира на телевизия Европа и на Свободна зона. Добър ден! Добър ден, добро утро! Ви поздравувам вас, го поздравувам българският народ и ви пожелувам един приятен и убав ден. Благодаря ви много, господин Мизрахи. Историческо посещение на български премиер в ден, когато се отбелязва Холокоста на македонските евреи. Какво означава тази визита на господин Борисов за вас като един от изтъкнатите представители на македонските евреи? Знаете, 11 март за нас, евреите, кои останахме в Македония, един мал брой, представо е еден тежок емоционален чин. Я настоювам в гледането на ова да емоциите ги потиснам и сакам да кажам дека оно што го направи премиерот Борисов е еден голем чекор, една голема храброст и еден морален чин да се дојде во Скопје и во монополот на споменикот на депортираните евреи да се положи цвете. Различни луѓе тоа различно го прифаќаат. Некој очекува извинување од типот на Вили Бранд. Некој очекува тотално признавање на оно што го направила тогашната влада на Бугарија и цар Борис III. Ја овој чин го гледам како еден голем чекор кон оно што било во минатото, а кој ден денеска по нас евреите има страшни последици. Бројот наш е намален, но на крајот краиштата би рекол многу кратко. Политиката не може да ја менува историјата. Она може да пишува друга историја, но не може да ги промери, да ја промени правата вистина, документите, аргументите, изјавите, артефактите. Јас сум човек кој мислам дека подобро би било да политиката гради една подобра иднина, една подобра историја. Историјата, она што го направила, е тоа што е вистината. Често пати вистината не е во целост искажена, но вистината се останува вистина. Јас сум благодарен за доваѓањето на премиерот Борисов во Скопје и за неговата храброст и она што е морално обрска на еден представител на бугарскиот народ да се поклони и положи цвете пред споменикот на евреите депортирани од Скопскиот монумент. Това, което на мен ми направи много силно впечатление, а предполагам и на всички, които са обърнали внимание, може би за първи път в историята, когато се отбелязва такава годишнина, от македонските медии и от македонския обществен дебат изчезна понятието български окупатори, български фашисти и изобщо всичко това, което слага национално-етнически белег на престъплението Холокост. Смятате ли, че това също е една добра основа за много добро бъдеще на двустранните отношения? Јас би рекол, јас се делумично се согласувам со вас. Знаете, ја никој пат не сум го нарекол бугарскиот народ фашистички или пронацистички. Иако се бавам со Холокаустот на македонските евреи воопшто на Холокаустот, ја секој пат сум му кажувал дека чинот на депортацијата на евреите од Македонија, Тракија и Пиротскиот дел е чин на една врхушка на тогашната влада. Тоа е Богдан Филов, Габровски, Белев,
подписот за закон за заштита на нацијата на цар Борис. Ја секој пат сум се поклонувал и сум благодарен на Бугарската православна црква, на бугарските интелектуалци, писатели, адвокати, парламентарци на целото пеше, да они што го направија она, со што ги заштитија евреите, граѓани на Бугарија, бугарските евреи, тој е чин за секакво почитување. Не се слага дека постои бугарски фашизам кај бугарскиот народ. Ја велам, постои бугарски фашизам и антисемитизам и неонацистичка влада во тогашна Бугарија на чело со цар Борис. Не можеме да поистоветуваме една влада со народ. Да. Народот е едно, а владата е нешто сасвим друго. Искам откровенно да ни кажете историческата истина в спомените на македонските евреи, каква е за ролята на българската администрация по времето между 1941 и 1944 година. Мислам дека и вашите гледачи и бугарскиот народ ја знаат правата вистина. Прво, аспирациите на Бугарија да ги прошири своите граници се историски присутни. Втората световна војна пружа можност со влегувањето во сојуз со нацистичка Германија и тројниот сојуз да тие аспирации и се остварат. Ја често пати се чудам на некои така наречени бугарски интелектуалци. Кога го правдаа чинот на Холокостот во Македонија, Тракија и Пиротскиот крај, со некои за мене несватливи изјави од типот, па евреите во Македонија не беа бугарски граѓани. Што не е точно, ја овде имам документ да не ве замарам од мојот чичко, согласно законот за еднократниот данок, во кој што и поданик българи. Сеја тоа како да го разбереме? Бил бугарски граѓанин или бил бугарски граѓанин додека не го платил данакот и не бил опљачка? Второ, некои велат, па добро, ние сме само администратори во Македонија. Каква е таа администрација, прашувам, кога во Македонија, Тракија, во оној делови така наречени новоослободени, имаме судство, полиција, војска, граници према сојузна Италија, имаме мобилизација на македонската владеж во служењето во бугарската армија, тогашна бугарска армија. На среќа многу од нив избегнуваат, се приклучуваат на антифашистичкиот покрет. Кога имаме 1942 година во сред Скопје на Поштар, кога е Македонија и официјално анексирана под паролата еден цар, една држава, еден народ, вие ги поседувате сигурно тие документарни снимки, и на крајот на краиштата да почнеме од она што се вика закон за заштита на нација. Кога е донесен тој закон за заштита на нација? Во парламентот изгласан септембар, октомбар, новембар. Иако се супроставува метрополити, Стефан и Кирил, за мене големи праведници, иако се супроставува повеќето од бугарскиот народ, иако се супроставуваат повеќето интелектуалци на тогашна Бугарија, цар Борис III на 21 јануар тој закон за заштита на нацијата го подпишува. А Бугарија, колку што знам, тогашната Бугарија, влегува во сојуз со тројниот пакт на 1 март. Значи, еден таков антисемитски закон, кој во ништо не се разликува од нирбешките антисемитски закони, е донесен пред влезот на Бугарија во тројниот пакт. Тоа се историски факти, историски документи. Додиме понатаму. Белев, во планот на депортација на евреите од Македонија 20.000, го повикува Теодор Денекер, така наречениот експерт кој ги депортира француските евреи да му помогне во тоа, и Денекер останува цело време овде. Договорот за подпишен на 22 февруари
43-та година, зборува за депортација на 20.000 евре, од кои 7.000 евре се планирани од старите граници на Бугарија. Значи, евреите граѓани на Бугарија. Благодарејќи на отпорот кој го прави Пешев, дел од парламентарци, посебно православната црква Стефани Кирил, таа депортација е само одложена. Вие добро го знаете, веројатно знаете, телеграмата од 4 април 1943 испратена од тогашниот германски амбасадор до Рибентроп, во кој вели на 4 април царот се сложи да депортира 22.000 евреи во Полска, бугарски граѓани, доека остатокот од 25 до 26.000 ќе ги задржи во логори, во така наречени работни роти. Тоа само покажува интенцијата на тогашната влада да се депортираат и бугарските евреи. Да. Многу чинители тоа го спречува. Најнапред го спречува бугарскиот народ, а и другата војнополитичката ситуација на тогашниот источен фронт. И нешто да не заборави. Која велат, али таа анексија не е меѓународна призната. Некои интелектуалци во Бугарија. Мене тоа ме чуди. Како може во време на еден голем воен конфликт во кој имаме два блока да некој меѓународно признава анексија? Фактички анексијата е направена. Да. И на основу тоа не можеме да бегаме од вистината и историјата. Как си објаснявате обаче съвременни аргументи, които се изнасят и то едва ли не като официални аргументи в българската политика, че България не е успяла да спаси македонските евреи и че, както казва господин Борисов на въпрос на журналист в Македония, това за македонските евреи е провокация. Каква провокация може да бъде това според вас? Въпроса, трудно ли е да се извини? Знаете, политиката е умешност и вештина. Да. Каква е тоа провокација, ја не би сакал да ги тумачам туѓите зборови. Ја можам да ги разбирам и сватам тие зборови. Ја го разбирам господинот Борисов. Ја разбирам и неговата коалиција. Ја го разбирам и отпорот на некои политички партии во Бугарија. Ја разбирам и сето она што денеска него му виси на вратот на неговата влада. И тоа апсолутно го прифаќам. Дали е провокација или не е провокација, да оставиме да се овладат малците чувства, па да размислуваме со ладна глава. Знаете ли, не мога да не ви попитам, вие сте мъдър човек, много сте преживял. Докъде достига вашата способност с разум, с аргументи, да разберете наистина положението, в което се намира българския премиер Борисов, чиято коалиция е построена върху подкрепата на националистическа коалиция, нарича се Обединени патриоти. Ако, примерно, той би направил рязко движение, това би дестабилизирало коалицията, а евентуално падане на правителството би нанесло поражение на идеята за европеизация на Балканите. Такива аргументи, когато ги чувате или ако ги мислите, звучат ли ви убедително като обяснение защо българският премиер наистина прави една много смела стъпка, отивайки на посещение в този ден в Скопие, но не поднася извинение от типа на Вили Брандт? Абсолютно. Кога има коалиционни влади, како и во Македонија моментално, како и во многу балкански држави, во кои имате различни опции, морате да пазите да одржите таа коалиција.
Тоа не значи дека треба да е заобиколите вистина. Тоа не значи. Али мораме да го цениме и она храброст. Ќе повторам, што ја направи Борисов пред се да дојде во Скопје. Ја знам дека ќе има страшни реакции и против неговото доваѓање во Скопје. Се работи за нешто друго. Се работи да во Европа, во која живее по некои демократски принципи, мораме да се ослободиме од петната на минатото. Еден од начините на ослободување на петната од минатото е градење на подобра иднина. Погледайте денеска во Европа што се деша. Замислите, 75 години, да кажеме, од депортацијата на македонските евреи. 70 години, 72 години после завршувањето на Втората светска војна. 70 години после 9 мај, ден на победата врз фашизма. Денеска во Европа имаме повампирување на неонацисти, на фашисти. Погледайте ги маршевите кои се прават низ Европа. Мене многу ми е жал да еден бугарски народ, една влада демократска во Бугарија, држава која денеска преседава со Европската Унија, допушти еден неонацистички марш, Луков марш, во кој присуствуваат неонацистички организации од цела Европа. Што тоа значи? Дали не научивме ништо о Втората светска војна? Дали така се развива така наречен државен патриотизам? Или позади това стои нешто друго? Амбиции на некои политички партии кои сака да дојдат на власт преку будење на така наречениот национален патриотизам, непризнавање на ништото. Дали ние како луѓе во светот, па и во Европа, промашивме во едукацијата на младите генерации? Дали нешто научивме од тоа што се деша? Дали треба да ни се повтори историјата, па пак да отвараме нови меморијални центри, нови маршеви, нови акции во спречувањето на геноцидот? Антисемитизм, холокауст, не е само врз евреите. Извинувањето не може да ги врати тие луѓе. Тоа е црна дупка на човековото битие. Тоа е црна дупка која ќе биде запишана со илјадници години во човековата историја. Што ние како луѓе во 21 век, што промашивме со младите генерации? Премалчаваме истината и пропускаме шанса да бъдат възпитани в реални демократични ценности. Това е огромният проблем. Знаете, държавата сноси отредена отговорност. Възпитуването в фамилията сноси още по-голема отговорност. Неслучайно на Стоколомската конференция 2000-та година, кога Бугария захтеваше да биде земја праведника, не успе. Неслучайно тогаш е донесена декларација да секоја земја во својот систем на образование вгради елементи кои ќе се борат против антисемитизмот, ксенофобијата, верската нетрпеливост. Неслучайно е тоа кажено. Колку направија нашите држави околу тоа? Не само нашите, така наречени Западен Балкан, не го знам тој термин, што значи, колку направија западните, богатите земји кои се држат до некои демократски принципи кои ние стремиме. И уште нешто би рекол. Нашите народи имаат своја култура, имаат своја вредност, имаат своја традиција. Ние мораме да ги очуваме тоа и да ги вградиме во така наречената демократска Европа. Европа на слободни луѓе, Европа на правда, Европа на просперитет.
Голема одговорност носиме и ние, голема одговорност носат и водечките земји во Европа па и во светот. Да не забораваме, во Америка постојат 35.000 организации антисемитски определени. Во самата Америка. Да. Господин Мизрахи, аз мога само да ви благодаря за това много ключово интервю, което излъчи благородството на оценката за смелостта на българския премиер Бойко Борисов да дойде в Скопие и предупреждението, че младите поколения и на Балканите, и в Европа трябва да бъдат достатъчно образовани и подготвяни, за да не се допуска никога повече втора подобна трагедия като Холокоста. Поздравявам ви, желая ви на вас един хубав демократичен и светъл предпролетен ден в Скопие, а ние продължаваме с нашето предаване след минути. Благодарам много за вашиот позив. Се надевам без никакви комплименти према вас, пошто ја пратам вашата работа, дека сте на прав пат. Се надевам дека имате голема поддршка во Бугарија. Се надевам дека уште многу луѓе размислуваат ко вас. А сигурен сум дека бугарскиот народ се слага со вакви предавања и со вакви ваши размислувања. Благодарам, поздрав на целиот бугарски народ, на сите луѓе во Бугарија. Благодаря ви още веднъж. Това бе моя разговор с Виктор Мизрахи, една наистина крупна фигура в историята на македонското еврейство. Човек бил дълги години председател на еврейската общност в Македония. Човек, от когото оценките за храбростта на господин Борисов да посети Скопие в такъв ден имат изключителна стойност, каквато и стойност има и предупреждението, че историята, за да не се повтаря, трябва да се познава в детайли. Никога не бива да отместваме поглед от очите на историята, уплашени от това какво ще прочетем в тях. Това е нещото, което може би е основното послание от нашия разговор. А сега новините по телевизия Европа.